Салата во Народниот театар Битола беше исполнета до последно место за концертот на симфонискиот оркестар под диригентска палка на академик Ѓорги Здравев. Влюбениците во класичната музика уживаа во изведбата на делата од Моцарт, Шуберт. Битола има неверојатни квалитетни музичари и гудачкиот оркестар и секако идиот симфониски оркестар ќе значи многу за Битола, како и камерната опера Кирил Македонски, која од мај веќе функционира во нашиот град. Јас сум среќен, бидејќи некои почетоци во 1960 година ги направивме и требаше тие до ден денес да се одржуваат и Битола да живе на онај начин како што и заслужува. Нема ништо повеќе Скопје од музичари, нашите драги уметници, завршени, дипломирани, се во главно во Скопската опера и филхармонијата, а секако му е местото и во Битола, може да гостуваат и Битола да живее на онај начин да кој заслужува. Концертите на овај оркестар продолжуваат и во иднина. Се надевам дека ќе продолжат, има интерес кај нашите колеги кои во Битола не постојат, дувачки инструменти, флаути, обои, фаготи, хорни, па верувам дека од Скопје ќе ни помогнат, како што и ние му дадовме голема подкрепа да таа опера со наши уметници достигне она што реномето денес го поседуваат. Солист на концертот беше пианистот Жарко Паунов од Штип. Тој во досегашната пианистичка кариера бележи бројни настапи во Македонија, рецитали во Штип, настапи во Охрид на фестивалот Охридско лето, во Скопје Струмица Гевгелија, настапувал успешно и во Милано во Италија. Во октомври 2015 е повикан да одржи рецитал во музеот на Миланската скала на пианото на Франц Лист. Како солист со оркестар има настапувано со Македонската филхармонија, со симфонискиот оркестар во Милано, со гудачкиот квинтет во Домот на Армен Арменската култура во Милано. Добитник е на повеќе награди и тоа прва награда на меѓународниот надпревар во Крагуевец, Србија во 2005-та, прва награда на државниот надпревар во Битола 2007-та, прва награда на надпреварот Фортунато и Ливија Луизети во Милано во 2014-та година. Мислам дека Битола треба да биде среќна, да го зачува симфонискиот оркестар и секако задолжените во културата на нашата република поголемо внимание да посветат на нашите потреби и нашите можности кои ги поседуваме. Инако академик Ѓорги Здравев е роден 1938 година во Битола, диригент и организатор е на повеќе опери и концерти со голем број познати солисти и оркестри во земјава и странство. Добитник е на голем број благодарници, признанија и награди за својата работа. Ѓорги Здравев е академик во Светската академија Плато. Минатата година беше промовирана неговата монографија Животот е музика, монографија која во идниот период ќе биде од големо значење за многу генерации, особено за оние кои низ животот ќе туваат заедно со музиката, заедно со големиот број на приказни кои ги има во книгата. Здравев изминатиот период беше идеен творец и организатор на повеќе концерти во чест на композиторот на првата македонска опера Кирил Македонски.